Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Измислено другарче. Овцата Сузи дојде да си игра со Пепа. Здраво, Пепа! Здраво, Сузи! Ме. Ова е моето ново другарче, Лео Лавот. Каде? Таму нема никој. Сузи има измислено другарче. Не можеш да го видиш, Пепа? Ме. Ајде да си подаваме. Во ред. Фаќај, Лео. Пепа му ја фрлила топката на измисленото другарче на Сузи. Лео не може да ја фати топката. Може, само не сака да си игра подавање. Ме. А што сака Лео да прави? Сака да ржи. Ќе ржи ли сега? Да. Нели тоа беше ти, Сузи? Не, тоа беше Лео. А, здраво, Лео. Пепа се преправа дека и таа може да го види Лео, лавот. Дали ќе бидеш и мој пријател исто така? Што вели? Клима со главата. Тоа значи да. Пепа, Сузи, ќе сакате ли да влезете внатре за да јадете овошна торта? Мама прасе сече две парчиња торта за Сузи и Пепа. Мамо, Сузи има измислено другарче. Се вика Лео Лавот. Аха. А сака ли тој овошна торта? Лео сака овошна торта. Немој да бидеш смешна, Пепа. Тоа не беше Лео, тоа беше ти. Ме. Лео повеќе сака чоколадна торта. Ра! Ќе проба едно малечко парче. Мама прасе му дава торта на измисленото другарче на Сузи. Џорџ си игра со господин Диносаурус. Диносаурус! Џорџ! За малку ќе се удреше во Лео. Џорџ не знае дека Сузи има измислено другарче. Ра! Лео Лавот вели дека не може да го доврши своето парче торта. Затоа може Џорџ да го изеде. Дали може да си играме горе сега? Да, ајде да си играме облекување. Го прашував Лео. Оу. Ра! Лео вели дека сака да си игра облекување. Супер! Ајде, Лео! Пепа и Сузи си играат облекување. Пепа ќе биде самовила. Имаш право на една желба. Мојата желба е да бидам кралицата Сузи. Ме. А Лео Лавот ќе биде дворскиот шут. Тој не сака да биде дворскиот шут. Сака да биде крал. Еве го тато прасе. Мама прасе ми кажа дека имаш многу посебен гостин. Сигурна си дека нема уште некој, Пепа? Да, има некој друг. Кралот Лео Лавот. Ра! Хо-хо-хо, чест ми е да ве запознам, кралу Лео. Тато прасе се преправа дека го гледа кралот Лео. Може ли да кажам колку убава грива имате? Да, многу е убава. И облечен е во најубавите црвени панталони. О, да. И син џемпер. Смешна си, Пепа. Лео не носи син џемпер. Лео ја носи неговата најубава зелена кошула. Па, некако е сино-зелена. Пепа, Сузи, вашите другарчиња се овде. Пристигнаа другарчињата на Пепа. Сите носат чизми. Ајде да скокаме во кални вевирчиња. Да! Ме! Сигурни ли сте дека Лео сака да скока во неговата најубава облека? Оу, заборавив. Ме, и Лео има облечено чизми. Погледнете го Лео! И тој скока во кални вевирчиња. Ура! Сите сакаат да скокаат во кални вевирчиња. Дури и измисленото другарче.